Грција нема да ја ризикува претстојната летна сезона со примена на ЕЕС системот, кој за велигденските празници направи хаос на границите. Гневни останаа туристите, но и грчката полиција која работеше деноноќно, поради што реагираше и полицискиот синдикат. Очекувавме поголема гужва и биометриски контроли предвидени со ЕЕС системот, но поминавме без проблеми. Од присутни на границата дознавме дека претходно околу половина час имало таква процедура, но подоцна полицијата преминала на нормален режим на работа. Изјави за телевизија Стар штипјанец кој за првомајските празници е во Грција. Ова укажува дека Грција се соочува со голем проблем за кој веќе има преодно решение пред новата туристичка сезона. Грчката влада донесе одлука граѓаните на Србија да бидат изоставени од оваа контрола, но најверојатно тоа ќе се случи и со нашите граѓани. Изјавата на вицепремиерот Александар Николовски пред неколку дена кажува сè. Видете, ова покрај технички се и политички прашања. А во вакви прашања секогаш мене ми била целта да ја завршиме работата, а не да од тоа правиме политика или маркетинг. Јас нема да го правам она што го прават колегите од соседните држави, затоа што на тој начин го уништуваат процесот. Во меѓувреме, од секторот туризам до грчкото Министерство за туризам е испратено барање за отстапување од ЕЕС системот до октомври, што најверојатно ќе биде прифатено. За секој случај, препораката до оние кои планираат патување и одмор во Грција е и понатаму да ја следат состојбата.